Умствена гимнастика. Вие сте навреновите на Радио Слободна Македонија, слушате Умствена гимнастика. Заедно со нас денес во студиото е Цветин Челиманов, уредник и новинар во Македонската информативна агенција. Цветин, рековме дека денес ќе зборуваме во Умствена гимнастика малку повеќе за актуелните збиднувања. И еве ќе започнеме со актуелности од денешниот ден. Всушност денес е денот кога официјално добивме известување дека постигнат известен напредок во однос на преговорите кои што траат, а се поврзани со законот за аудио и аудиовизуелните медиумски услуги. Што значи ваквиот напредок кој што е постигнат и во кој дел може да се очекуваат промени апропо тековните преговори кои што се случуваат? Ќе мора да ги замолиме слушателите да издржат уште малку. Авионот слетува, ја уште почна да пресметуваат уште 140-150 дена до изборите и ветуваме дека потоа ќе следува одредена демобилизација и релаксација, се надеваме на општеството, но мора да се издржат уште овие последни минути на слетување на авионот. Така да и овој дел од тој. Веројатно. Идејата е да не се направи трајна штета, како што беше кажано, да не се внесат некои одредби кои што потоа трајно ќе бидат проблем, ќе генерираат поголеми конфликти во иднина неголи што ќе решат проблеми. Едно од тие секако е сферата со медиумите, која што со години наназад се обидуваат пред се, нели, некои проопозицијски организации за слобода на медиумите, нели, за правата на новинарите, да ги представат како катастрофално лоши, што всушност не е точно. Ние имаме релативно добра, жива, здрава, витална медиумска сцена со своји предности и слабости, кои што не се од вчера, него се од создавањето на државата, но нели упорно се инсистира да се каже дека медиумите не се на ниво на мали. Последната ранг листа мислам дека сме меѓу мали. Тоа е таа држава во Африка која што до пола окупирана од ИСИС и во која што имаше неодамна терористички напад. И не знам кој беше под нас, веројатно Буркина Фасо, под дури нивото и на Турција, каде што рутински се апсат новинари, под нивото на Русија, каде што се убиваат рутински новинари. И сега, нели, кога веќе се создаде таа фама дека медиумите се толку лоши, мора да се коригираат од еднаш изминативе денови, толку тие здруженија за заштита на, нели, правата на новинарите, одеднаш викаат, чекај, кочи стои, ние не сакаме ова вака да биде, откако сватија што ќе биде лекот на болеста која што тие со години тврдат дека од неа боладуваме, а лекот очигледно според замислата на СДСМ е повеќе партизација и повеќе партиско влијание. Очигледно е дека СДСМ во моментов бара нивни партиски луѓе да влезат во Агенцијата за медиуми на Македонија, која што до сега е прилично така ненаметлив, небитен регулатор на медиумската сцена и која што според нивните замисли ќе стане главен уредник на сите медиуми во државата до изборите, а откако еднаш ќе ми ги дадеш тие права, не знам како ќе им ги одземеш потоа. Значи, агенцијата би имала право да изрекува казни за небалансирана медиумска содржина. Значи, буквално секој ден ќе има мерење на сите вести, гледање од сите страни и ќе си бара од приватни медиуми кои што се формирани од луѓе согласно правото на слободно изразување. Значи, може да му се допаѓа некој или нема. Така функционира секаде. Човек кој што има пари може да инвестира во медиум, може да пренесува ставови, да ангажира кого сака во тој медиум да ги застапува тие ставови. Кој нема пари, исто тоа може да го прави преку Facebook, Twitter или да се јава во утренски програми и така натаму. Според замислата на СДСМ, ќе има партиски цензори во периодот до изборите, веројатно и потоа. И мене ми е драго да, пример, ако Насер Салмани сватија што направија, сватија со кого се фатија Норо. Има тука една сладка иронија дека поранишниот председател на ЗНМ, Роберт Поповски, кој што сега од таа функција отида за портпарол на СДСМ и на Зоран Заев, сега е тој кој што вика, не, јас сега ќе бидам главниот медиумски цензор во државата и со метро ќе мерам колку вести имал за Заев, колку вести имал за Груевски, колку имал за СДСМ, колку за ВМРО и како изгледала новинарката кога ги читала вестите или водителката, дали се насмејала на едните вести или на другите, така намрштено гледала и негативно го представила едниот политичар, позитивно другиот. И сега Роберт Поповски ги бара овие права за него, а неговите довчерашни соборци сега очигледно полека сваќаат какво чудовиште создаваа сите овие години и дека лекот очигледно ќе биде полош од болеста за која што инсистираат дека имаме.
Така, дали со оваа интервенција се чини дека се повеќе ќе се стеснува слободата на изразување, нешто што е всушност во сршта на новинарството? Па секогаш кога зборуваме за казни за медиуми, за небалансиран, несоодветен, нели, информативен програм, се разбира дека ќе се намали. До сега, да речеме, агенцијата казнуваше за морбидни, сексуално ласцивни програми пуштени во време кога не е соодветно за нив. Сега очигледно ќе се казнува за мислење, за искажан говор, за веќе изградени, етаблирани медиумски фигури со сите нивни предности и слабости. Ние се одинаш ке бараме да се поделат на пола и новинар, независно од која страна, дали од левата или десната страна, ќе се бара сега да малку да зборува за едните, малку да зборува за другите, малку да ги напаѓа едните, малку да ги напаѓа другите. Човек кој што буквално со години назад градал негов препознатлив стил, имидж, идеолошки позиции, брани некого од подредени причини, кој што ги оправдува пред гледачите и се бори за гледаност со тоа, што никаде го нема. Дори, нели, јас сум дел во едно од здруженијата на медиумите, поголемото здружение на медиумите. Имавме шанса, нели, за неколку средби со дипломатите и, да речеме, зависно, некои од нив разбираат дека ова ќе биде поголем проблем отколку што ќе биде решение. Но зависи сепак од која култура дојдеш, да речеме, англосаксонската традиција, американската традиција, не знам, британскиот таблоидски печат, потполно ви дава отворени раце, кој сака да отвори медиум, тука нема ни молк, тука нема ни, не знам, дозволен период на кампања, ако сакам мојата телевизија целосно да ја посветам на одреден политичар, јас ќе ја посветам, се разбира, нели, тоа на моја, ако гледам тука, нели, ако гледачите продолжат да ме гледаат, тоа е нивна права, ако не сакаат да ме гледаат, фала Богу, и ние имаме доволен број на провладени на опозицијски телевизијски канали во кои што луѓето може да ги гледаат. Но така, јас сакав да споменам за нашите слушатели, имајќи ги предвид светските искуства на медиуми, апсолутно не е забрането да се работи за медиум кој што е идеолошки профилиран или протежира одредена идеја која што стои во позадина. Така што профилирањето на медиумите кај нас е апсурдно да се цензурира без разлика на тоа која е нивната идеолошка позиција. Да, кој не сака да слуша Радио Слободна Македонија, има Радио Слободна Европа да слуша, или Дојче Веле, негова право. Имавме многу смешен момент во еден од овие разговори, сега да не кажам од кого дојде, но беше навистина комична ситуација. Вика, добро, има во РДВ и една силна опозицијска телевизија, има, нели, повеќе, нели, силна, збориме за гледаност и екипираноста. Еве да речеме Телма и Сител, ама Телма има една петинка од гледаноста на Сител. Што правиме сега? Не знам се што да направиме, да донесеме закон луѓето да гледаат Телма, да мора да ги гледаат вестите на Телма. Да почне Роберт Поповски по дома да види и да ве казнува ако гледате Сител, ако не гледате Телма, мислам. Навистина, од абсурд во абсурд влегуваме. Се враќаме чекор на назад апсолутно со ваквите чекори. Меѓутоа во целиот овој процес, имајќи предвид дека се преговара со одредена работна група за медиумите, во која што е вклучен Ван Хауте, имајќи предвид дека претходно на сето ова претходеше договорот за отпрежено и силна инволвираност на меѓународната заедница, имате ли впечаток дека и во вашата фела, во новинарската фела, се повеќе и повеќе меѓународната заедница знае да ги замиша своите прсти и да постави одредени цензури во однос на она што значи слободен новинар? Па долго време ги имаме оваа ситуација од практично кога се подели македонската медиумска сцена, ние да речеме глумевме нека непристрасност до тамо некаде 2010-та, до нели ситуацијата со еден телевизија кога веќе беше јасно дека таа пирамида на криминал мора да се расчистува и од тогаш нели новинарите се огромен број од новинарите јасно се дефинира кој е нели лево ориентиран, кој е десно ориентиран, кој е лево ориентиран ама работи во десен медиум затоа што мора сака, кој е и обратно. Ја мислам дека тоа е собрано гледано дека тоа е позитивно за гледачите, бидејќи до вчера буквално, до тогаш буквално ние на некој начин ги лажевме. Се представувавме дека сме неутрални, кога нели на овој голем потрес покажа дека сме се само не неутрални. Мислам огромен број од нас. Затоа кога можам се обидувам разговорите да ги почнам со тоа дека јас се дефинирам себе си како конзервативен коментатор пред се, потоа новинар и нели не гледам зашто би било трагично ако некој од левата страна тоа не би го направил. Но да речеме тоа започна еден процес во кој што
дипломатските представништва во Македонија под притисок на Фондацијата Отворено општество, небалансирано честите контакти што ги имаат со леви новинари, коментатори, наспроти контактите што ги имаат со десни политичари, коментатори, решија дека тоа е проблем, тргнаа да го решаваат проблемот и при тоа, како што обично се случува, направија поголем проблем од колку што беше, бидејќи почнаа да охрабруваат една радикално лево ориентирана структура во СДСМ, која што е штетна пред се за СДСМ. Значи, во голема мерка СДСМ беа излечени од тие крајно лево, марксистички ориентирани новинари, коментатори кои што денеска им превземаат значителни делови од партијата. И тоа си се прави со пари од USAID, со пари од амбасадите, од холандска амбасада, од швајцарска амбасада, германска амбасада и Фондацијата Отворено општество и од Европската унија фондовите. Дефинитивно дипломатските представништва земаа страна тука. Јас по голема мерка претпоставам и знам уствари, не претпоставам, туку и знам дека нивните централи, нивните министерства или не знаат за ова нивна активност, или игнорираат, или ја толерираат како бенигна, или толку има интересот, да речеме, за Македонија, така да нели имавме смешни моменти кога, не знам, една телевизија тука пренесува порака дека Македонија е под меѓународна изолација, добиена од Европската унија, наводно, а во истиот момент премиерот се среќава со претседателот на Европската комисија. Значи, имавме до толку апсурди што тие, не знам, приказните кои што тука ги пуштаат неке помошници, заменици, чиновничиња во нека амбасада, на нашиве новинари кои што пресрекни се кога таква нешто ќе слушнат, нели, посебно новинарите на СДСМ, се демантираат неколку часа подоцна. Така да лошо е, значи лошо е тоа што, да речеме, и добар дел од десните медиуми изреагираа на ова очигледна пристрасност на дипломатите, така што отвараат кавги со нив. Значи сега кога, да речеме, дипломатите немаат свест кој е долгорочниот интерес на нивната држава тука, дека мора да зборуваат со сите страни во Македонија, не само со крајната левица или не само со албанците тука, дека мора да се обраќаат на широко поле креатори на јавното мислење. Требаше и, не знам, и десниот медиумски табор во Македонија да го свати овој момент и да се воздржи од, нели, влошување на тие односи. Ама ето, што е тука, да речеме, дојдовме во една ситуација во која треба сега некој да го направи првиот чекор на помирување. Се надевам пред, па ако не пред, сигурно после изборите, како што ги гледаме анкетите, ќе завршат како што завршуваат сите изминати десетина години. И сакале некеле ќе мора и тие што сега, не знам, може би се понесени од мислата дека ќе извршат, не знам, мајдан е тежок збор, некаков преврат, не знам, некакво октруирање тука во Македонија, кога ќе сватат дека тоа нема да им успее, веројатно ќе мора да си ги намалат своите амбиции и да разберат дека мора да еднакво да комуницираат со сите во Македонија, независно колку им се попријатни или посимпатични или поантипатични. Апсолутно. Кога веќе ги спомнавме анкетите, малку повеќе за последната анкета на Ири ќе зборуваме после кратката пауза. Да, вие слушате умствена гимнастика на вреновите на Радио Слободна Македонија, 17 часот и 25 минути. Заедно со нас во студиото е Цветин Чилиманов, уредник и новинар во МИА, со кого зборуваме за последните збиднувања на домашната политичка сцена. Не случајно сме умствена гимнастика, понекогаш сакаме малку мислите да ги насочиме за сето она што не обкружува, она што е актуелно. Во претходниот блок од нашиот разговор спомнавме дека ќе проговориме малку за анкетите. Анкетите на Ири беа последното нешто што беше пласирано во насока на мерење на рейтинзите, популарноста на политичките партии и нивните политики. Убедливо водство на ВМРО ДПМН по не знам кој пат, меѓутоа се случи една ситуација да ваквите анкети бидат спинувани, поинаку толкувани, различно презентирани, што всушност ни покажа колкава може да биде креативноста на новинарите. Како гледате на ваквото различно пренесување на Ири и колку за вас се релевантни податоците кои што ги добиваме од Меѓународниот републикански институт, следејќи ги сите изборни циклуси наназад? Интересно, овој пат, мислам дека за прв пат се случи во целиот тој театар, таа представа што двете страни ја прават при представување на овие анкети, обично ВМРО, нели, бидејќи редовно
има одличен резултат на овие анкети, сака да ги испромовира, додека СДСМ почнува се обидува да ги игнорираат и да побегнат од тие неколку дена додека анкетата е актуелна, ако може нивното членство да не разбере, да не се деморализира и онака се веќе тешко погодени. Анкетата, да, дефинитивно покажа дека целата оваа бомбашка кампања на Зоран Заев не само што нема резултат, туку е контрапродуктивна. СДСМ се заглавени во тој рейтинг кој што не им возможува дури не да се сонуваат за некаква влегување, формирање на коалиција. Заев дури и тоне на неговиот анкета, што е нормално, имајќи го предвид неговиот личен капацитет како политичар и менувањето ставави секој 2 дена и едноставна, целосната појава негова. Но интересно што опет во овој театар се вклучи и самиот Ири, во представувањето на анкетата, зема втората половина на анкетата, која што содржи прашања кои што посочуваат не нешто што е моментално актуелно. Мислам дека беа нешто бегалците, не генерално беше околу именувањето на специјалната јавна обвинителка, ако не се лажам, и има некои општи насоки како мисли дека државата се движи во која насока, лево, десно, подобро, полошо. Додека го изостави он е битниот, значајниот дел кој што првиот дел од анкетата, кој што секогаш најмногу се коментира и најинтересен име на сите, во кој што се поставени директните прашања за кого ќе гласате, ВМРО, СДСМ, кој ви е омилен политичар, Груевски или 10 празни места, па не кој да. Мислам дека дури веќе Ахмети пред Заев, ако не се лажам. И сега Ири организира пресконференција во кој што го представија вториот дел од анкетата, го игнорира првиот дел. Сите медиуми се обидуваат да гатаат во овој втор дел, да се обидат да најдат негативни показатели, ако показателите беа генерално позитивни, и лично за рейтингот на премиерот, кој што 35% имаше во тој рейтинг, тоа е сосема доволно за него да остане на таа функција и нагорен тренд на движење. И потоа, кога утредента излезе целосната анкета, односно Ири отиде до СДСМ и до ВМРО им ја презентираше анкетата, како што секогаш прават, ВМРО ја извести за тоа јавноста, СДСМ молчаше, а дури некои сериозни медиуми приврзани на СДСМ како Телма, комплетно го изигнорира овој дел од анкетата, велејќи не знам дека од ВМРО не им се јавиле да им ги кажат резултатите, а нив им било испод части сами да дигнат телефони да прашаат, чекајте, ви имате ли некаква анкета, имате ли некакви резултати. Така да навистина жално, поразително за СДСМ, жално за Македонија што се впушти во целиот овој процес на дестабилизација, на кривање на тензии, многу луѓе се испокараа меѓу себе, многу жолч се проли, за на крај еве гледаме дека сите трендови, сите тенденции, сите не знам, истражувања покажуваат дека се било попусто, дека луѓето едноставно не гласаат. По кој знае кој пат е повторено. После обидите на СДСМ и 2011 и 2014 да ги свртат изборите со објавување на според нив шокантни, фрапантни информации во последен миг, се види дека граѓаните гласаат за тој што испорачува економски резултати, тој што отвара земјата кон Европа економски и да може да се патува во Европа, да може да се образува човек во Европа, да може без виза да се качи нефтин лет, да отиде да се прошета, да се врати тука, да најде работа. Значи дека луѓето гласаат за таа опција, не гласаат за оваа опција која што очигледно за практичните придобивки кои што лично секој на своја кожа може да ги. Тоа е секаде во свет, нели, во Америка викаат економијата, не е ништо, не можеш ти преку ноќ да ги убедиш луѓето дека ти си нешто што не си, а дека противникот е нешто што исто така не е, дека е сотона, дека ти си ангел кога луѓето сите не знаат кои сме и какви сме и многу добро знаат да проценат и просудат. Така, 17 часот и 30 минути, правиме кратка пауза и веднаш се враќаме со нашиот разговор. Да, вие слушате Умствена гимнастика. Зборувавме заедно со Цветин Чилиманов, уредник и новинар во МИА, за последната анкета која што беше објавена од Меѓународниот републикански институт ИРИ. Анкетата покажува убедливо водство на владеачката ВМРО ДПМН, убедливо водство и во рейтингот на премиерот Груевски. Меѓутоа покажува и еден факт кој што се чини дека континуирано е составен дел од анкетите, а тоа е бројката на неопределени гласачи кои што остануваат да лептат и веројатно ја имаат и главната улога во тоа
како да се избере наредниот победник на изборите во април. Каков е вашето лично видување, личен став за тоа како ќе движат политичките партии во однос на своите програми и цели, како ќе ги придобијат овие неопределени гласачи кои што ќе се чини дека се главниот таргет на политичките партии? Па не сум јас политички научник, не сум некој експерт, но не знам, според вака наблюдување надвор и не знам, разговори со луѓе кои што се познавачи на таа сфера, прво преценили за тоа голема конто на неопределени гласачи, треба претпоставиме дека отприлика во своите погледи и ставови се горе-долу поделени слично како што се и определените. Значи не значи дека ако имаме не знам 30% неопределени, дека тие се за опозицијата, а против власт, или како што знаеле да кажат некогаш не знам, гласале 500.000 за ВМРО, 300.000 за СДСМ, ама значи дека, не знам, тие 200.000 што не гласале, тие се за СДСМ исто. Не, тие се поделени отприлика во слична пропорција ВМРО СДСМ, иако не знам, со пушка ги натераме да излезат да гласаат, претпоставам дека резултатот би бил горе-долу сличен. Имаме ситуација во која имаме исклучително негативна кампања од страна на опозицијата и некаков обид да се зачува позитивната кампања од страна на власта, се разбира со парирање на нападите, негативните напади од страна на СДСМ со соодветни негативни напади. СДСМ нема позитивна програма, нема позитивна порака до граѓаните. Генерално во вакви случаи можеме да очекуваме понизок одзив на гласачите, кои што се можеби разочарани од ВМРО, тие неопределените гласачи, но кои што не се препознаваат па ова ултра негативно црно бомбашки настроено СДСМ. Дека навистина не гледам, очигледно анкетите покажуваат дека не успеваат никога да придобијат кон својата кауза. Референдумот во Центар исто покажа дека успеа за 400 гласа да го зголемат своето конто од, не знам, од 15.000 гласа на 15.400. После целата оваа кампања која што во нивните глави требаше да биде преломен момент за државата и за јавноста и за сите. Така да очигледно тоа не се случува. Имаме дури неколку контраефекти дека СДСМ со кампања во која што отвори прашање за безбедноста на Македонија. Дефинитивно го доведе во прашање економскиот раст на Македонија и просперитетот на Македонија. Очигледно некои новинари блиски да СДСМ се обидуваат да отворат и етнички прашања, како што е, не знам, обидот на Гировски да зборува за федерализација на Македонија. Тие прашања ги загрижуваат и ги вознемируваат пред се граѓаните кои што се средна класа, кои што имаат нешто стекнато во оваа земја, кои што работат, кои што имаат семејства, кои што едноставно не сакаат било кој да им се шета по улици да вика имам бомби, ќе почнеме да пукаме од утре, не знаете што ќе се случи, све ќе се стресе, ќе јадеме живи луѓе, ќе се тркала власта по улица. Значи, тие луѓе колку сакаат, нели, СДСМ да им се љутат, што не идат на барикади со нив, што не се подготвени да се запалат куќата за Мирако Тикиев на Зоран Заев, тие луѓе вие ги одбивате со ваков вид на кампања. Заев ја направи, нели, тој фатален потек за него кога ги откри картите, кога кажа дека целата администрација ќе отпушти и ќе вработи нови луѓе. Администрацијата е генерално ситуирана, дефинитивно влага во ова средна класа и нагора категорија, и таа може да гласа за кого сака. Дури од некои од снимките што ги пушташе Заев, ние видовме дека немате вие ефикасен механизам да натерате член на администрација, може да го натерате да гласа, може да проверите дали гласал евентуално, дури тоа не е секогаш изводлива. Но немате контрола над изјаснувањето. Не може никако, но Заев успеа да ги отуѓи со таа негова најава. Дури луѓето кои што можеби се симпатизири на СДСМ и се во јавна администрација, сега мора да се пресметаат дека нивното работно место е доведено во опасност од некој што е уште по-амбициозен партиски член, како што Заев кажа, од чистачка до директор ќе менуваме според списоци од партискиот штаб, и мора да си размислува, да го имаат и тоа пресметано и да го имаат вкалкулирано. Во моментов гледаме дека неговиот крајно нистрекно избран дополнителен заменик министар за финансии Кире Наумов очигледно одбира некој курс кој што многу веројатно може да доведе и до проблеми со буџетот, со сервисирање на буџетските обврски во последните месеци пред изборите. Така да целата таа атмосфера која што СДСМ ја креира, како сами на себе да си ја наштетуваат и да се повредуваат, имаат страшен проблем со конзистентност. Гледаме дека денеска откако СДСМ
со месеци инсистираше дека нападот во Куманово, терористичкиот напад на групата дојдена од Косово со македонски членови придружени кон неа, со луѓе дојдени од Сирија и така натаму. Заев и новинари блиски до СДСМ со месеци инсистираа дека тоа е нешто што владата сама на себе си го направила за да покријат еден беден, смешен, никаков протест што го имаат 2-3 луѓе пред владата претходна и да ги покрие, не знам, бомбите на Заев, кои што гледаме дека за со ништо не ја променила политичката сцена во Македонија. И денеска, да речеме, излегуваат информации дури и на Телма, на нивен медиум, на просредосмовски медиум, излегува изјава на Заев дека не, тоа било напад од рангот на терористичкиот напад врз Париз. Така да нема елементарна конзистентност во нивните ставови и нанесува страшна штета на Македонија меѓународно. Успеа да најдат странски новинари во Нью Йорк Таймс, во Економист, кои што ги повторува, да не зборам за Ал Џазира, кои што ги повторува овие тези дека сами себе сме си организирале војна. И сега после неколку месеци излегува Заев и вика, не, тоа беа исламисти дојдени од Сирија, тоа беше напад како во Париз. Па дури неговата посета на Израел всушност беше дел од... Да изјава за Телма и потоа самиот новинар на Телма кажа, па чекајте, он мене ми изложа, кажа дека се видел со Мосад и дека Мосад му дал докази, а потоа уствари испана дека лажал и дека нема никакви докази, беше демонтиран и од новинарот што ги интервјуираше од амбасадорот на Израел во Македонија. И тоа е таа негативна кампања која што дури не ја ни прават како што треба. Дури ни технички гледано, занатски гледано, пропагандистички гледано, фала Богу, не сум експерт ни таа гебелсовска пропаганда што ја тераат и не сакам да бидам, но дури ни занатски не ја тераат како што треба. Се демонтираат сами себе во рок од неколку часа, неколку дена или неколку месеци. Така, се чини дека на крајот кога ќе се направи една кост-бенефит анализа, после договорот од Прежино и после сите овие, би рекла условно кажано, скандали на меѓународен и домашен план преку лажно прикажување на состојбата во Македонија надвор од границите на земјата, губитникот е Република Македонија. После Прежино завршивме со еден модифициран, би рекла, политички систем во нашата земја, комплетно нов концепт кој што им претходи на изборите. Ќе видиме како ќе се покаже, бидејќи прв пат практицираме нешто вакво. Меѓутоа, имам чувство дека штетата ќе оди на контото на Република Македонија и на домашен и на меѓународен план. Па дефинитивно, зборавме за една ситуација, бевме во еден период во кој што Грција беше исклучително слаба. Начело на Грција се политичари кои што самите сакаат да изнесат земјата од НАТО и да припајат кон Русија. Значи, навистина, ги потрошија комплетно сите резерви на добра волја во Европската Унија што ги има. Навистина зборавме за ситуација во која што Македонија само требаше да се појави на Европскиот совет и да се надева не на отворање на преговори, ама барем на тоа сега што ги имаме некој диалог на високо ниво, нели, практично водење преговори се без да се отвори. Без формално тоа да биде. Имаме ситуација со бегалци, со Украина, во која што НАТО се буди, сваќа дека, нели, после 7 години во американска администрација за прв пат воопшто размислува за некакво проширување на НАТО и тоа го спомнува. И доаѓа самитот на НАТО во Варшава, во земја која што е организаторот на самитот исклучително посветен на проширување на НАТО. Турција сега во овој момент ќе притисне тројно повеќе, имајќи го предвид ако ништо друго односот со Русија, конфликтот со Русија. Значи, многу работи одат во наша полза и баш во овој момент СДСМ мораат да излезат со една ваква дестабилизирачка кампања, исто како што, например, во Црна Гора се случува неколку месеци пред ова очекувана одлука на НАТО, дали да се покани Црна Гора или не во НАТО, излегуваат проруски, српски националистички, клерофашистички кругови и организираат протести. Сега им текнало 26 години Мило е премиер, сега им текнало у ноември да го рушат, у декември се чека одлуката. И на СДСМ сега им текна. Значи кога терористи праѓаат, бегалци праѓаат, меѓу нив очигледно дека има некој, можеби е промил, ама некој промил терористи поменуваат. Но немате контролата со огромни бројки на граѓани кои што минуваат и
се ризикува иднината на Република Македонија и стабилноста. И се губат приликите кои што се отвараат во одредени моменти, а кои верувам дека нема да се повторат. Сега им текна да ја окаѓаат својата земја пред како се радуваат, како дебили се радуваат препораката што била до пола од земјана. Значи не може да се воздржат, гледаш Лидија Димова, просто гледаш дека не може да се контролира веќе кога ќе го види Јоханес Хани се радува како таа Македонија била уназадена. Не знам кој им вели дека тоа е добитна програма за нив. Дали воопшто гледаат никаква конструктивност во тоа што го прават и дали се надеваат дека граѓаните ќе препознаат никаква конструктивност тука, но анкетите покажуваат, мислам, од 2008 година СДСМ Туркова приказна и редовно губи на избори, бидејќи граѓаните препознаваат дека буквално работат на штета на заедничкиот брод во кој што сме сите. Буквално го дупчат додека сме на крајно немирно море. Така. Овде ќе направиме една кратка пауза, малку музика и реклами и се враќаме со последниот блок од нашиот разговор. Се чини дека некако спонтано отворивме темата за новите предизвици на меѓународен план кои што се случуваат, посебно последните збитнувања помеѓу Русија и Турција, и мислам дека е одличен предизвик да се проговори токму и на оваа тема. Вие сте на преновите на Радио Слободна Македонија во умствена гимнастика заедно со Цветин Челиманов, уредник и новинар во МИА. Зборуваме денес за актуелните збитнувања на домашната и неизбежно е да не проговориме за меѓународната политичка сцена. Ја начнавме темата за односите помеѓу Русија и Турција, предизвикани од збитнувањето од пред некој ден, навистина возбудливи случувања на меѓународната сцена, опасноста од прогнозираната трета светска војна, меѓународните предизвици кои што се отвараат токму преку студирањето на земја членка на НАТО и Русија од друга страна, се чини дека отвараат многу прашања на меѓународен план, а воедно и ја позиционираат новата улога на Русија на глобално ниво. Како гледате на последните збитнувања и кои се вашите очекувања за исходот од заострените односи помеѓу Русија и Турција? Гледам дека последните вести јавуваат всушност дека Русија го суспендира и безвизниот режим со Турција, така што започнуваат сега дипломатски мерки на заострување на односите кои се чини дека ќе прогресираат, нема да запре овде. Така како што кажа, возбудливи времења, да не ти даде Господ да живееш во интересни времења. Како што беше клетвата, како што имаме бомбаши дома, очигледно имаме и регионални и глобални бомбаши кои што се изгубени од контрола. Не знам, јас ние имавме навистина, како се менуваат драматично работиве, ние буквално до пред некој месец се уште беше активна таа идеја и замисла дека еден од изворите на енергенси за Македонија ќе биде турски поток, руски газ кој што ќе дојде преку Турција, мислам. Тоа е доволно во моментот кога падна авионот, јасно ми е дека барем таа работа дефинитивно е трната страна и дека долго време нема да може да се надеваме на ефтини енергенси, а опасноста од ескалација е таква што може би проблемот на што го спомнав, немање ефтини енергенси ќе ни се гледа смешен за само неколку месеци. Дефинитивно има ситуација, мислам дека има ситуација во која Русија гледа дека како може што побрзо додека ова американска администрација на власт, ова тотално незаинтересирана, неискусна, дефокусирана администрација на Обама има уште околу година и неколку месеци на власт, како што одбројуваме нели до изборите во април, така претпоставам одбројуваме до 20 јануари 2017 кога доаѓа до смена на кормилото во Белата куќа. Мислам дека Русија овој период што преостанува мора да се обеда од нејзина гледна точка што е можно повеќе да условне Европската унија и НАТО. И ова со Турција дава феноменална шанса, феноменална страшна шанса, мислам, не го кажувам како добра работа. Анкети на јавното мислење од Естонија до Шпанија спроведени дали би влегла во војна доколку една од вашите членки, нели сојузнички членки на НАТО биде нападната, покажуваат дека тие проценти се движат од 30 до одвој над 50. Че многу малку од земјите во НАТО јавноста е подготвена да иде во војна за некоја друга земја. Тие анкети се правеа пред се за Естонија, за Литванија, земји кои што Русија би можела да ги нападне. Во моментов, откако Турција се гледа како земја која што изврши напад врз руски авион за, не знам, 17 секунди прелет, значи навистина релативно минорен прекршок од руска страна, настрана тоа што со месеци наназад русите бомбардираат меѓу другото и турски сојузнички герилски одреди во Сирија.
Овој отвора шанса на Русија да нападне турска воена постројка, авион, брод. Истиот ден после уривањето на авионот нападна конвој кој што турците велат дека е хуманитарен, русите тврдат дека е полн со оружја, но сепак тоа се турски државјани на излегување од Турција навлезе во Сирија. Така да, дефинитивно Русија, предпоставам дека една од плановите кои што ги имаат во моментов има да извршат отворен напад со руско вооружување врз некаков турски воен објект или никаква испостава никаде, што би го довело, не знам, моментот Ердоган и Давитоглу до моментот идат во Брисел да побараат активирање на членот 5, договорот за меѓусебна заштита со Америка, Канада и сите други 20 европски земји, на кои што ќе им биде одговорено, извинете другари, НАТО нема да ве брани. Тоа дефинитивно ќе биде крајот на суштината на НАТО. Ако тоа веќе не е алијанса во која што земјите меѓу себе се бранат, што друго е? Русија има уште еден во моментов силен аргумент, силно оружје вперено кон западниот свет, тоа се колоните бегалци. Практично Русија ја помага сириската власт, сирискиот диктатор Башар ал-Асад, кој што е покрај сите злосторства на ИСИС извршени во изминативе години, кои што се навистина надвор од се што светот видел, не знам, од средновековието до сега, сепак сириските власти се тие кои што војуваат против мнозинското население во Сирија, кои што се етнички сунити, верски сродни на Турција, верски сродни на нашите муслимани во Балканот. Во моментов Русија има причина повеќе и инструмент повеќе да ги засели нападите врз сунитските градови и села во Турција, да предизвика уште поголеми колони бегалци во Турција, финансиски и политички да ослабни Турција, а индиректно нивно насочување кон Европа, гледаме дека од ден во ден го рони, го руши шенгенскиот систем и ја слабее таа кохезија меѓу европските држави, намалува можноста на европските држави заедно, унифицирано да излезат како фактор на контратежа на Русија, не знам, Британија, Франција, Германија, Италија, Шпанија, Полска, заедно да формулираат некаква надворешна политика и кон Украина, и кон Русија, и кон Блискиот Исток. Значи, со секој нов брод бегалци ова единство во Европа се намалува и се рони. Путин е свесен за тоа, така да дефинитивно игра една исклучително опасна улога на Блискиот Исток. Создадена веќе дефинитивната алијанса на Русија со Иран како шиитска држава, покровител на шиитските сили. Од една страна, од друга страна Турција веќе се наметнува како покровител на сунитските муслимани со финансиската поддршка на Саудиска Арабија, тие заливските книжевства, така да дефинитивно имаме отсуство на Соединетите Американски држави кои што беа традиционален гарант на безбедноста, стабилноста на Блискиот Исток или тие кои што ускратуваат безбедност и стабилност на Ирак, например, или го спроведуваат таа гаранција кон Куваит или кон Израел. Дефинитивно Соединетите Американски држави се изгубени во вселената во овој момент. Иако простори информација дека САД се всушност дел од тајната агенда на Турција во рушењето на авионот, дека се всушност во прикриена коалиција, односно дека во позадина всушност американските сили делуваат во сојузништво со Турција. Има многу такви приказни. Тоа е дел од веројатно теориите на заговор кои што стануваат се поактуелни заради последните збиднувања. Не, во САД се случува ситуацијата на крајно незаинтересирана Бела куќа. Изминативе месеци имаше дури масовна серија на оставки на советници за безбедност, меѓу кои што Евелин Фаркаш од секретаријатот за одбрана, кој што беше, да речеме, една од задолжените за Македонија, за Балканот. И тоа не само што поднесуваат оставки советниците на Обама, туку јавно излагуваат и кажуваат дека вакво нешто не виделе во нивната кариера, ваква незаинтересираност. Имаше текст пред неколку ден објавен од Роберт Кеган, исклучително критичен за председателот Обама. Кеган е еден од основачите на неоконзерватизмот, еден од советниците на Буш, но што е поважното е сопруг на Викторија Нуланд, која што е представник на председателот Обама испратена за Европа. Значи,
Не знам, неам никоја слична споредба во Македонија. Сопругот на еден од највисоките креатори на надворешната политика на Соединетите Американски држави јавно ја напаѓа таа надворешна политика. Ова е навистина не можат веќе да ги прекријат тоа отсуство на визија, идеја и стратешка цел во Белата куќа, која што според мене дефинитивно е причина за ова што се случува. Не е ни Путин толку способен, ни паметен, ни богат, ни очигледно дека ќе се пишуваат нови страници на глобалната историја. Цвети, брзо измина времето низ разговор, веќе наближува 18 часот. Овде ќе мора да се поздравиме од нашите слушатели, а јас да се заблагодарам за вашето гостување во денешното издание на Умствена гимнастика. Се надевам дека нашите слушатели ќе останат набрановите на радио Слободна Македонија. Јас овде ќе се поздравам од вас. Моето име е Христина Рунчева-Тасев, вашиот уредник и водител на денешното издание на Умствена гимнастика, која слушавте на 27 ноември 2015 година во продукција на Радио Слободна Македонија. До слушање и се надевам дека ќе бидете повторно заедно со нас за 7 дена во истиот термин. Умствена гимнастика со Христина Рунчева-Тасев. Отворање на прашања од областа на применетата филозофија, анализа на тематски подрачја кои го следат духот на новото време и слободната критичка мисла. Човековата личност е во фокусот на вниманието и нејзиното соочување со современите предизвици на денешницата.